Сите Македонци кои се на сезонска работа во Црна Гора и Хрватска, стажот им тече во Македонија. Ова е врз основа на меѓудржавниот договор за социјално осигурување, кое државата го има потпишано со 27 земји. На Јадранското крајбрежје работата под 12 месеци во континуитет треба да се земе предвид од нашата надлежна институција, како тој период на осигурување да е навршен во Република Северна Македонија. Објаснуваат од Министерството за труд. Со сукцесијата од поранешната СФРЈ, Република Северна Македонија ги има преземено конвенциите за социјално осигурување со Франција, Обединетото кралство, Велика Британија и Северна Ирска, со Италија, Норвешка, Шведска и со Данска. Од билатералните договори, прв е склучен со Хрватска и тој стапил на сила од 1 ноември 1997 година. Во сите договори за социјално осигурување главно се содржани одредби што се однесуваат на здравствено осигурување и здравствена заштита, пензиско и инвалидско осигурување, осигурување во случај на несреќа на работа и професионална болест, осигурување во случај на невработеност, додаток за деца и така натаму. Услов за признавање на пензиски стаж е задолжително осигурување според правните прописи на договорената страна во која се врши дејноста. Велат од Министерството за труд. Она што особено интересно за македонските граѓани е сезонската работа во Хрватска. Околу 10.000 наши граѓани летово заминале на работа во Хрватска, за да работат по хотели и ресторани, но и во други сектори. Според изјавата од Министерството за труд, тие не треба да се грижат за пензискиот стаж, затоа што ќе им се смета исто како да работеле во земјава. Ако пак работат подолго од една година во Хрватска, тогаш тој стаж тече во рамките на хрватска пензија.